Со 780 сум гласа повеќе Рами Смирко оди во градоначалничка фотелја. Сила ги оспорува изборните резултати. Ден по гласањето во Струга мирно, новиот градоначалник на штабски состанок во Тетово, Алијансата не го признава и обвинува за бројни нерегуларности. Сила Дециден, трката во Струга не завршува. Неговата партија денеска поднесе 10 жалби за 10 избирачки места до Обштинската изборна комисија, која ако ги уважи приговорите на места каде што се направени неправилностите, тогаш сигурно се менува резултатот и победата ќе ја понесе Сила. Велат од Алијансата и бараат прегласување на вториот круг од изборите. На Истафе и нивниот лидер, кој пак луто обвинува, во Струга имаше подкуп и тоа ќе го докажам. Имаше уцени, подкуп на гласачи. За жал, тоа не се правеше само со партиски активисти, него се правеше заедно со полицијата. Заедно со полицијата на државата. На поднаводници правната држава. Но додека Сила собира жалби, Мирко слави победа. Иако во првиот круг изгуби со 1400 гласа, вчера не само што ја смали разликата, туку и успеа да добие уште плюс 788 гласови пред својот против кандидат. Тој тврди изборите ги добил регуларно, а за обвинувањата на Сила порача, кој губи има право да се лути. Ние го повикуваме да ни се дружи, и како партија, и како бивши градоначалник, и соведниците кои ги има Алијансата, да поработаме сите за едно подобро утро. Според првичните резултати на Државната изборна комисија, Рами Смирко усвои 13.945 гласа, додека Сила 13.157. Мирко беше градоначалник од 2005 до 2013, пошто беше заменет од Сила.